На 22 декември годинава на улицата Солунска во куќата на лицето со иницијали П на 73 години, непознат сторител влегол и извршил тешка кражба од каде одзел 32.000 денари, 2500 евра, 1130 австралиски долари и златен накит, со што се стекнал со противправна имотна корист од околу 250.000 денари. Се пресемаат мерки за откривање на сторителот. На 21 декември година во околу 4 часот и 30 минути на улицата Опида Караманди во Битола, неколку непознати лица насилно влегле во менувачницата ФУМ, од каде одзеле метален сеф во кој имало околу 60.000 денари. СВР презема мерки за пронаоѓање на сторителите.